Локалната власт во Штип се однесува недомаќински и се задолжува, а кон граѓаните се однесува неодговорно, изјавија меѓу другото денес на прес од СДСМ. Депонијата во Штип, со која управува јавното претпријатие ИСАР, е во тотален хаос и со недели е запалена и гори, со што загаденоста на воздухот и зголемениот број на опасни PM10 честички претставуваат ризик по здравјето на граѓаните. Депонијата неконтролирано се шири, создавајќи опасност од уште поголеми загадувања на околината. Според СДСМ, на градоначалникот му е поважно како да дојде до дополнителни пари, отколку здравјето на граѓаните и животната средина. Реакција имаше градоначалникот Иван Јорданов, во истата се вели: Очигледно, подметнатото палење на депонијата во текот на вчерашниот ден има за цел дефокусирање на јавноста од секојдневните криминали и предавства на национално ниво. Пред да изнесуваат невистини на пресконференции за манипулација и дефокус на јавноста, Социјалдемократскиот сојуз прво треба да одговорат на следните прашања. За колку пари се продаваат националните интереси и колку пари ќе поделат за предавството што го направија? Зошто оставија 5 милиони евра долг на јавното претпријатие ИСАР и општината и во чиј џеб завршија овие пари?